Бодибилдинг клубови, џудо центри и други спортски работници од Прилеп, Битола и Струга денеска на протест пред регионалната дирекција на управата за јавни приходи во Битола. Без никаква помена, кажуваат дека донесле некој закон да имаме ние фискални апарати. Воред, ако има закон, како што сите работат според закона, ќе работиме и ние. Али прво треба нас да не викнат, да не опоменат, да не кажат што треба да направиме, а после да не казнуваат и да не затворат. Сега тие сакат нас да не казнат со по 2,5, 3,5 илјади евра, да ги затворат сите клубови на месец дена, и тоа фактички е голем губиток и за младите, и за спорто, и за се. Ние сме спортски работници, нашите приходи не се големи, ние не сме ни фабрика, не сме ни витаминка, не сме ни фирма приватна. Не смеат така да не казнуваат без опомена. Нигде во светот тој никој не го прави. Значи казнете сме само ние Битола Прилеп. Тие велат дека казнуваат и потом. Зошто да казнуваат? Нека дато помене, нека кажат за колку време ние треба регулативно да работиме. Зошто не казнуваат? По 2-3 илјади евра ние не правиме толкави пари од членарините на вашите деца, му земаме пари и не молат за да тренират и ние истовремено не казнуваат по 3 илјади евра. Кај ќе ги најдеме тие казни да ги платиме? И воедно месец дена забрана. Ние не сме фабрики. Ние сме сите спортисти бивши овде. Реагираат за како што велат спроведување на закон за кој не биле ни известени ниту опоменати, туку веднаш казнети. Кај нас дојде инспекторите некни, ги зедоја тоа книгите за што се запишуваме членарина, увидо решенијата и ни рекоја дека за ова следува казна, пошто немаме фискални сметки. Ова што е за жал не е само кај нас. Допрва тие се, ко бевме ке инспекторката горе, ни кажа дека допрва ќе следува исти посети на одбојкарски клубови или школи, на рокометарски, кошаркари таму. Значи сите ќе бидат офатени. Тоа е, можам да речам, цела младина што се занимава со спорт ќе треба да остане на улица, додека оние што се дрогира и другите слободно ќе можа низ градо да ужива и да се дрогира. На спорто, не само на фитнесо, тие сака да воведа фискализација и на карате, и на одбојка, и на ракомет, и на не знам шо. И дали воопшто се запрашани дали има пари во тој спорт луѓето што се занимава со тоа нешто. Велат не бегаме од законот, но неопходно претходно известување, опомена, па потоа казнување, а не вака на овој начин како што велат, наместо напредување на спортот, уназадување. Велат, доколку вакви контроли продолжат, ке преземат порадикални мерки и протестот ке го преселат пред УИП во Скопје. Од управата за јавни приходи пак во однос на ова прашање велат дека во 26 проведени контроли согласно законот за готовинско плаќање покрај здружение на граѓани контроли се извршени во неколку фитнес и бодибилдинг клубови и кај 8 од се регистрирани неправилности, немале фискален апарат и постапиле согласно важечката регулатива. Во однос на забелешките на луѓето кои денеска протестираа, немаа коментар.